Во понеделник на 3 декември со почеток во 19 часот во ресторанот Амор во Кочани, квартетот Вива Стрингс ќе одржи концерт со специјално подготвена програма со обработки на популарни рок, сол, фанк, рап и џез теми. Публиката ќе има можност да проследи обработки на хитови од Аба, Майкл Џексон, Стинг, Квин, Ренси Крофорд, Ерик Клептон и други музички ѕвезди. Гудачкиот квартет Вива Стрингс претставува класичен камерен состав од две виолини, виола и виолончело. Оформен е во 2011 година, а неговите членови се во постојана потрага по алтернативен простор за сопствен израз и афирмација на камерното музицирање, класичната музика и квалитетна уметност на пошироката публика. Членовите на Вива Стрингс, виолинистите Елена Талевска и Симон Поповски, виолинистката Дубравка Зајкова и челистот Дејан Теодосиевски, се академски музичари вработени во Македонската филхармонија, а тројца од нив се членови на Камерниот оркестар на Македонската филхармонија. Покровител на настанот е Министерството за култура на Република Македонија преку проектот Нов културен бранд, а реализацијата е со поддршка од Општина Кочани. Влезот е слободен.